Да, повелете, благодарна што не прими претседателот на синдикалната организација и директорот, затоа што во целост се штрекуваат. Јас како претседател на регионален одбор на СОНК Кисела Вода поминав повеќе училишта денеска, сите се во штрајк, а и гимназијата е во штрајк. Значи, благодарност и она што го баравме и нашите заклучоци, мислам дека ќе успееме. Тука и претседателката на синдикалната организација, Гордана Секоска, па ќе ни даде конкретен одговор за гимназијата. Дали сите членови на СОНК кои што се во ова училиште се излезени на претпреварувачки штрајк? Да, значи излезени се сите членови на синдикалната организација, а се солидаризирани и учествуваат и го поддржуваат штрајкот и останатите колеги наставници. Значи на ниво на цело училиште, цело училиште штрајкува. Во ред. Дали имате притисоци од страна на директорот? Не, ни најмалку. Не излеговме на никакви притисоци, дури излегоа и во пресрет.